По патеките на разловечките востаници тргнаа планинари од Делчево, Берово, Кочани и Велес. Во рамките на проектот Промоција и афирмација на природни и историски знаменитости во регионов, во организација на Планинарското друштво Голак од Делчево, дваесетина планинари се искачија на врвот Јастреб, 1276 метри, кој е и највисок врв на Обозна, посетувајќи ги историските места поврзани со Разловечкото востание. Местноста Каладжерчево, кое што било собирно место за организирање на Разловечкото востание. Така што ние најпрвин го посетивме, значи, селото Разловци, каде што ни беше и почетната точка, односно спомен домот на Разловечкото востание. Потоа, значи, продолживме преку Чучучките коливи и, значи, потоа ги посетивме Спасовите коливи, каде што живеел и дејствувал курирот на Гоце Делчев, тоа е Цоне Спасов. Инаку Чучуковски е единствен државен планинарски водич во регионов, чија лиценца од Федерацијата на планинарски спортови отвора нови перспективи во промоција на планинарењето во регионот и нов развој на Планинарското друштво Голак од Делчево. Со оваа државна лиценца, значи, се отвара, значи, широк фронт на делување како планинарски водич, односно покрај планинари од Република Македонија, ќе можам да водам и планинари од странство кои што доаѓаат во Република Македонија. Можам да организирам не само планинарски акции, значи, можам да организирам сите работи кои што се одвиваат на планина, како што кажав, со граѓани на Република Македонија, како и граѓани од странство кои што ќе сакаат да доаѓаат и да ги посетуваат овие наши убавини кои што се наоѓаат на нашите планини. Наредната планирана дестинација за љубителите на планината се Малешевските планини.